Здраво на сите, јас сум Стефан Митек и сум четврта година во Гимназијата Орце Николов. Се надевам дека го гледате ова видео од дома, а со тоа ги почитувате мерките на владата во врска со COVID-19. Самоизолацијата и времето поминато во неа не мора да значи дека ќе бидат бескорисно потрошени. Односно, тоа време ние можеме да го направиме корисно, со тоа што ќе работиме на себе и ќе ги подобруваме нашите вештини. Моментално јас читам, затоа ви ги препорачувам овие две книги. Првата е Фаренхајт 451 од Реј Бредбери, а втората е Остров од Алдос Хаксли. Исто така гледам и серии. Омилена серија за гледање во моментов ми е The Crown, односно Круната. Меѓутоа, своето слободно време го поминувам и во преведување видеа за платформата TED и ги подобрив своите кулинарски вештини со тоа што научив да правам бургери и помфрит. Онлайн наставата е една одлична алатка преку која учениците можат да го подобрат и да го усовршат материјалот. Меѓутоа, сѐ уште нема мерки дадено од Министерството за образование и наука за тоа што точно да правиме, па затоа во нашето училиште самоиницијативно професорите и учениците го поминуваат материјалот. Најважно од сѐ е да останеме дома, да ги миеме и дезинфицираме рацете и да спасиме живот. Ви благодарам.